Се уште не се знае дали ќе има консензуален кандидат меѓу СДСМ и ДУИ. Пред неколку дена подпредседателот на ДУИ Бујар Османи изјави дека по премиерот Албанец, следната мисија на ДУИ е и функцијата председател на државата Албанец, која според него е единствената функција во која се уште има етнички монопол. Во интервју за Слободен печат, Османи истакна дека националистичките сили во земјата ја обвинуваат ДУИ бидејќи им смета етничката еднаквост. Националистичките сили, за жал, им пречи рамноправност. Албанците да добијат исти права како македонците. Тоа е стравот губење на монопол, јас го викам. И они, бидејќи е политички некоректно да кажат албанците ни пречат, они викат ДУИ ги зафаќа институциите. ДУИ не ги зафаќа институциите. Албанците влегуваат во институциите затоа што биле 50 години избркани од институциите. Јас бев првиот вработен албанец 2004 во градска болница во Скопје, која што служи 80% албанци, бидејќи гравитираат во таа болница. Но дали партијата на Ковачевски СДСМ е подготвена да излезе со заеднички кандидат со партијата на Ахмети на предстојните председателски избори? И дали овој кандидат е албанец? Бојан Маричич од СДСМ, без да даде конкретен одговор, вели дека се подготвени да соработуваат со секоја партија која има за цел да го поддржи членството во Европската Унија. Ние како партија дадовме јасен сигнал за иницијатива за формирање на Европски фронт во кој што ќе земат учество сите политички партии, без разлика на својот идеолошки и етнички предзнак, кои што веруваат во нашето членство во Европската Унија до 2030 година и кои што веруваат дека е тоа единствениот пат на реформи и завршување на сите наши обврски. Председателските избори ќе се одржат во мај, а кандидати најавија и од Европскиот сојуз за промени. Во меѓувреме Алијанса за албанците не ја отфрли можноста да го поддржи кандидатот на албанската опозиција.